Градоначалникот на Свети Николе, Дејан Владев, денес на социјалните мрежи ја истакна поддршката кон наставникот и сограѓанин Иле Михајловски, поради неговата номинација на светската манифестација Global Teacher Prize, во која влезе во најдобрите 50 светски наставници. Нашето Свети Николе одсекогаш било тло на квалитетни луѓе од различни области за кои слушнала Европа и светот, на кои сите ние сме горди и благодарни. Наши сограѓани познати во спортот, музиката, уметноста, иновативноста, образованието. Особено сум горд и голема чест е за нашето Свети Николе, но и на нашата држава, достигнувањето на наставникот Иле Михајловски од Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи, кој во средината е прогласен за топ 50 финалист на најдобрите наставници во светот. Наставникот Иле Михајловски, номиниран на светската манифестација Global Teacher Prize, а организирана од Варки фондацијата и со поддршка на УНЕСКО и Gems Education, која веќе девета година по ред го одржува овој настан, оваа година влезе во топ 50 финалисти во повеќе од 5000 номинирани наставници од 89 земји од светот. Со самото тоа, Иле Михајловски сѐ уште е во трка за изборот на топ 10 наставници, која ќе биде објавена до крајот на месец јануари, а победникот кој добива 1 милион долари ќе биде прогласен во почетокот на месец февруари. Иле Михајловски ќе биде присутен на главната свеченост која ќе се одржи во Дубаи од 10 до 13 февруари. Јас, како градоначалник на општина Свети Николе, безрезервно ја давам поддршката на нашиот наставник Иле Михајловски, кој со своите постигнувања го остави нашето Свети Николе, но и нашата држава на светската мапа. Бидејќи сѐ уште е во потесниот круг и силно верувам дека може да дојде до топ 10 финалисти во светот, па дај Боже и победник. Повикувам на сите граѓани максимално да му дадеме поддршка на Иле Михајловски, затоа што со своите постигнувања и неговото работење, тој со својата работа дава поддршка како на учениците, така и на сите нас, жители на Свети Николе, но и на целата држава.